небо, многу звезди се редат, кај Миро Кацаров во прайм тајм седат, спреми виски или Дон Периньон, жолта штампа, сега на микрофон, енергија врие и добар вајб се грева, секакви приказни кај Миро има врева, Миро повторно со ново ноќно шоу. Camera, action. Йоу, Миро со ново шоу. Вечер по 8. Слушај. Ново небо, многу звезди се редат, кај Миро Кацаров во прайм тајм седат, спреми виски или Дон Периньон, жолта штампа, сега на микрофон, енергија врие и добар вајб се грева, секакви приказни кај Миро има врева, Миро повторно со ново ноќно шоу. Camera, action. Вечер по 8, не знаеш кој сум. Кај Миро без цензура, спреми се за бура. Вечер по 8, не знаеш кој сум. Од Скопје до Исаро, вечер по 8 со Миро Кацаров. Добро вечер, дами и господа, добро вечер, вие сте на Вистинска телевизија на Алфа. Што треба да направи? Треба да останете бидејќи вечерва имаме одлични гости. Имаме интересни приказни, имаме убава македонска музика која верувам дека многумина од вас уживаат кога гледат новото вечерно шоу Вечер по 8 со Миро Кацаров. Не е тешко да се биде пеач, бе. Абе се умори од една песна. Се умори. Ама не е палитет, не е ли лесно аматер да си биде. Значи, добро, останете удобно, сместете се вашиот тросет возити фотелја. Денеска убав ден, четврток. Малце политика да баталиме и да ги слушаме интересните разговори од најпопуларните јавни личности од Македонија. Доаѓаат убави празници, доаѓа убав период, а тоа е пролет, а и доаѓа вистинското време за новото шоу. Почнува токму вака и токму сега. Да, на мојата позиција, која што е препознатлива за мене, за моето студио. Дајте наплаус за мојот бенд, Либеро бенд, најдобриот бенд во Македонија. Бендот кој што жари, пали, гаси, народно кажано низ македонските клубови. Бендот кој дефинитивно е еден од најголемите поддржувачи на Вечер по 8 со Миро Кацаров и Алфа телевизија и бенд кој што секоја песна може или од секоја песна може да го извади максимумот. Наши вечерашни, наши први гости е групата која што моментално е во пик. Групата која што моментално е една од најпопуларните групи во Македонија, хит врз хит, радиски хит. Хитови кои што дефинитивно одзвонуваат во нашите глави кога ќе ги слушаме на радио, на телевизија, имаат одлични спотови. Пред неколку години настапуваа на ивент во мојот роден град во Штип на Пастрамалијада, ви кажав дека тогаш дека нивното време доправа доаѓа. Иако и претходно имаа многу интересни песни, како што имаш тело за на телевизија, и уште многу други хитови, а сега имаат што да кажат. Најавуваат настапи, најавуваат концерти, најавуваат нова музика. Дупер во студиото на Миро Кацаров и Вечер по 8. Наш трет вечерашен гостин е дечкото кој што ги растури Еврофарм пелиста. 7 од 7. Заменик капитен на РК Вардар. Двократен европски шампион. Бренд македонски. Ки игра ка Киро Лазаров сигурно сега прва постава. Го викаат новиот Стојанче Стоилов. Грамада. Гломазен. Јак, силен. Мило Лазаревски во студиото! Мецка! Сега сме исти! Сега сум ја повисок од него! Цел живот сакав да видам пиот. А можеш уште да видиш? На стари години станува. Знаеш дека Мечка јако кога созревав и кога требаше да тренирам спорт, не беше ракомет толку многу популарен. Беше нели или тренираше фудбал или кошарка.
сега кога стана популарен ракомето во Македонија, многу ми се свија твојата позиција. Од кога почна да тренираш? Многу касно почнав да тренирам на 15 години, 8 деление кога бе Филип прва средно, тоа запишав ја. А претходно сигурно занимаваш со некој спорт се занимаваш? Пливав 10 години. Најбоље според мене, ама немаше пари од тоа и тешко беше и за издржавање и така да. И немаше топка, немаше као многу да така дојдеш до израз септен, така да. Дечка доаѓаш до израз. Некако според мене веќе столе се повлече, еде Пешевски веќе усенка твоја, зборам за пивот менете македонски. Знам дека не звучи скромно, но ја го кажувам тоа како водител на емисијата и уредник. Јас можам да го кажам словно, ти можеш да го кажеш друго. Сега си број 1, 7 од 7 на Пелистер и тука имам едно прашање за тебе многу интересно. Што си кажуваш сам на себе во момент кога сите очекуваат да погодиш? Најчесто искачаш сам на сам. Или се вртиш со ролинг, имаш нешто или тоа е момент кој што не можеш да ни го опишеш на нас? Прво морам да те поправам. Скоро никад не си сам на сам, пошто добро, да те чува. Скоро си стално у контакт. Некој буткање, влече сам со голман, скоро и никош не си. 90% случаите не си, да знаеш. Како бе кога се ослободуваш? Дур се ослободиш, има тој тоа ти го лесно. Да бе, добро, бараш топка тука, да. Да знаеш дека потешко е многу да дадеш сам кога си еден со голман, него ако друг те омета нешто. И секој друг играч ќе ти го каже истото, да знаеш. Штипат? Штипање нема проблем, сега не е баш за на телевизија што се случува, ама има и многу пострашни работи од штипање. И што бе те фаќат ли за Тој реоне сега, да се Тој е реоне. Те слабне од зад. Добро, си имаш некој што да кажеш, на пример, сега ќе го погодам, сега ќе му она, знаеш, кога ќе го нака или кога губиш или кога сакаш да зачупаш топката у гол. Нешто што си кажуваш сам на себе. Или нема, едноставно тоа е адреналин. Тоа е нема ни свесно размислување од тоа, поготово таква сала сега и пуна атмосфера и има искандирања тенденциозни кај што ме прозиваат со име и со надимак, така да тоа ти дава набој дополнително. Горе убитола? Убитола, Не те да. сакаат? Па мислам дека некои ме сакаат, ама тие што прават највише звук, мања не ме сакаат, не знам. А мене тоа ме кревуше поише. Дупер, пикот, како се деси? Што се случи? Едва и како се... Не бе, па тие два, така и на телефон ми. Што е два, нема ве да си работевте. Имавте едно време, кој беше првата песна, не ми текна, значи... Не сум твој тип, која Ја е? не сум твој тип, ја знам, мада нема да пропиш. Мада нема да Ќе гледам да не се зајавам. Да. Да, јас импровизирам, добро, после искочи, имам тело за телевизија, имаше уште едно хитче. И некако почна некако Дупер да ми спласнува, некако го не така е, го снимува. За одеднашка како Феникс, пап, се издигна и сега сте едни од најбраните бендови во Македонија. Вика ако утре се разбудите, како тотално непознат бенд. Значи не, Дупер нема ништо. Што ви направиле прво да станете пак Дупер? Појма немам, искрено. Овие 100% би ја земал ти девојката уште еднашка со вас. Кај да знам? Девојката? Бубунјарка да. Не знам, тоа ли не направи познати? Не ме кажи се, Не знам, мислам дека ни е пишано не да бидеме познати, туку да го правиме ова. Сега познати е многу релативна работа. Ептене склопно околности, доволно работа, нели, и посветеност, и желба да се продолжи покрај сите, нели, тие... Песните сами си ги пишуват? Да. Сите? Спотов е многу јак. Кој? По овој на може. Да, добар. Многу е креативен. Кој тоа е наша идеја, да. Така функционираме ние. Човек, Гледаме све да смислиме што вие можеме и глумите после- таму, тоа е многу добро. Бе, па нема кој, двајца сме, мора нешто да правиме. Колку си скромен. И па што да правиме? А концерт нешто? Направивме 2 станица. А сега се спрема нешто? Во Охрид, Да, 5 август. на во 5 Антички. август. На Билјајни извори? Не, во Антички. Во Антички. Да. Ја мислам дека ќе го наполните и ќе крца. Дај Боже. Ја ви Нас ни е кажувам. предизвик сега. Ја ви кажувам. Мечка, Пуцај. дали имаш внатрешен критичар? Чак и поише него што би е у граница на нормала што би било. Јас сум исти. Што најчесто, знаеш, онака да се го критикуваш ако се го гледаш повторно на преварот, ако се гледаш на YouTube highlights, што е тоа што сакаш да поправиш? Немам конкретно нешто што пример да бидам склон да го поправам, туку само тежнам према перфекција. Може никад нема да го стигнам тоа, ама мислам дека клучот да бидеш подобар конкретно у мојов домен е
ако се стремиш кон нешто такво, ќе бидеш се подобар и подобар. И да го не го достигнеш, па ќе бидеш од моментот кога си почнал така да размислуваш, ќе бидеш подобар. И мислам дека тоа ќе биде доволно. Имаш предизвик некој, преска некој спомна Карабатич. Си играл против Карабатич? Играв човек, имам анекдота за него, многу ми е криво. Порано Влаја кога живеев, дека сега сум преселен во аеродром. Па на тие пари што ги направи од Вардар нормално дека се преселиш за аеродром. Кога живеев у Влаја имав многу време постар од Карабатич у Збориме за Соба. Никола. Никола зборам, За да. Никола. Според мен најбољи играч на сите времиња. И имав прилика како за Белја 2024 во Германија првенството. Отвараме на стадион фудбалски со Франција. Последно најавено него пензионирање на клубски репрезентативен план. И го наоѓам. Имаше еден сектор сека медија зона после утакмица, задолжително мораш да пројдеш таму и кога те застанат медиуми мора да еш изјава. Добре. Иначе вакво казнуваат федерацијата. Добре. И го наоѓам него кој за Белја, му викам дојди ти Бог. Вака и вака, те знам од дете. Ептен си ми бил идол. Постер од тебе имав со Барселона дрес 2014 или 2015. Значи после 10 години. Те молам, викам, не сум побарал дрес од никој играч во мојот живот, мора твојот да ми го дадеш. И на српски збори, пошто нели се они од оригинално, и вика, не можам да ти го дам, ни прават проблеми од федерација, многу дресови даме, викам, ни Франција не ти е тоа што беше порано и не ми го даде дресот, скривен беше ептен и Живи мајка. Не, ја стварно не ти даде дрес од Франција. од последна сезона, последно првенство. Франција е сиромашка држава, нема пари за дресови, да. Слаби дневници исто им Слаби дадале. дневници, да, апсолутно. А имаш играно против него, тогаш изгубивме, нели? Тоа беше првото одварањето, изгубивме колку, 10-12 разлика, 15, Мислам дека 20. беше 7-8. Така? Ама добро, ипак. Чак мислам дека не бевме ние на нивото, аж може и ќе пројдевме боле. И Начевски судијата беше предходен, ти кажа, вика тоа е најдобриот играч во историјата, вика напред, назад, игра се враќа, игра напад. Да. Тешки се бе тие курпулентните големи зачувања, како е тој да го чуваш бе човек? Ова е Животно ли е? не можам да ти опишам. А? Не можам да ти опишам. Силен ли е? Нема како да го чуваш. Тоа е таков е спортов наш што го играме, не е прем баскет, има комбинаторики 1000, фудбал исто. Ова е толку е симплифициран спортов што само ако си физички доминантен можеш многу далеко да стасаш, макар ти нема појма никаква и спортска интелигенција за ракомет. А ќе стасаш далеко ако си физички доминантен и спремен. Ако треба да направите песна за вас најлош ден, како би звучела? Например, лош ден и правиш песна. Најлош ден. Да, лош ден и правиш песна. Крајот на земјата, не знам. Не рајат на земјата крајот. А например дава ти 24 часа да снимите светски хит, што би жртвувале? Например светски хит, што треба да жртвуваше? Ја не знам, не сум мудече. Каков светски хит? Па е да направиш нешто ќе биде планетарно популарно, например, како што направи Дуа Липа, Рита Ора, нешто такво да се слуша. Што требаше жртвува? Е, реално. Бубрек нека појма нема. Што да жртвува. Тоа што вика Лучо, многу работа е тоа, треба да се погоди песна, треба Не, композитор све треба да се погоди, треба и тајмингот да е, и атмосферата, и да си у дадена фаза од кариера. Све треба да се погоди. А ако вашата музика беше личност, каков карактер ќе имаш? Како е нас. Такви лабави како Илчо Војчка си пие на Како Илча, да. Кога се пие вода сега, не знам, еве тоа не зборам, вали да не може. Бидејќи имате филмска приказна у спотов, може, например, кој актер би глумел во филм за Дупер, например? Дупер станало нешто многу популарно и има некои 20 актери што глумат, например. Кој актер би сакал? Праша и претходно исто еднаш, мислам дека одговоривме децата, значи ако ни се родат синови би било идеално. Да? Да. Тоа е кул, стварно. Добро, кажи ми момент од кариерата што е онака бил што сакате да го заборавите? Тоа ти што викаш вака, мада и тоа беше дел од не знам. Некој се прашувавте што се случи тогаш, зашто некако? Не знаевме што се случува. Само требаше да истраем. Да? Да. Види, секоја кариера има тоа и у спорт. Една утакмица ќе изиграш лошо и Не се те дефинира судат тоа. едно Не, друго, знаете продолжаш зашо? да играш и Затоа што тоа е се- тоа. Да, се сметате бе вие Дупер као не сте као алтернативен бенд, не. Измеѓу сме, тачно на да. следиот. да. Некако Као во алтернативен Македонија поп. не се популарни алтернативните бендови. А вие некако излевавте од таа сценка на алтернативен бенд. Ве слушаат, ве сакаат и мислам дека не сте од тие Види, поп несфатените. може да биде секоја алтернатива во принцип. Поентата е да најдеш начин тоа да функционира, да има нешто доволно комерцијално за луѓе го пеат по дома. Така да у основа скоро цел поп е алтернативен, само у дадена фаза си шлифува и
А Милчо, мислиш дека тоа специфичниот глас што го правиш дека дава посебен шмек на групата? Сигурно, нормално вокал е. Не дека јас сакав, не сакајќи се победи, не сум ни сакал да пеам. Многу е, не знам, свакате час, јас многу не ќам да пеам, генерално, ама така се победи. Стварно? Да. И сега, например, еве, ние седиме у кафана и те увека Милчо запее, еве, например, ти кажеме стани моми, нема шанс. Многу тешко. Нема ни да стане. Многу тешко. Не, ти што не, пожурки не пее. Не Да? пее пожурки. Што правиш? Си седам си уживам кога се. Не оти пејач, например, кој е у друштво и пеат се ора, ајде брат, запеј една, јас сум седел со голем број пејачи, благодарение на работа во српските пејачи, они немаат мир човек кога дојдат у кафана или кога дојдат после концерт и после пак пее, например, Ацо Певач бевме на концерт, до 6 пак пееше на афтер парти. Петар Граш у Хилтон до 6 пак ни свиреше. Тоа е, значи, после концерт ти го мотретираш пак и он сега ти направи нели на тебе чест, пошто ти си му направил чест и го измотретираш и он си пее, ме разбираш? Свакам час. Да, тоа се пеачи, што пеат, сакаат да пеат. Да. Мичо, Викам јас не. ти не, добро. Да, Мичо. Кој е мила надвор од терен што публиката никош не го гледа? Надвор од терен? Да. На терен пргав си. Надвор од терен диаметрално спротивен. Скорос, Знаеш дека си мирен? не сам да кажам, знам дека сум мирен. А? Знам дека сум мирен. Стварно? Ама тоа со тек на година, иначе порано, пример, пред некоја година не беше ни тоа случајот, ама сега од оваа гледна точка некако многу поише обрнувам внимание на личниот спокој, што и те како мене тешко ми доаѓа до него и ептен ми е битно да ми е лезет се. Да сум Заменик капитен, тоа значи дека си доминантен со облекувалната? Тоа како капитените ги избираат? Па, на поише начини може да се избере капитен. Еве на почеток на сезона мислам дека според стаж дека највише се бира. Џомба е Гоце Ѓоргиевски. Добро. Е главен капитен и Он е 200 години Вардар, да. па не би рекол 200, мислам дека Па право беше у Металург. у Металург, па Гоце имаше доста интернационална кариера. После Металург беше у Франција, па после Франција беше у Романија и после Романија дојде у Вардар. Така да Гоце у Вардар мислам дека 5 години да речем. Од 2017-2018 може. Не. После тоа. После шампионската После титула. двете шампионски титули, значи 20-та, 21-та, тоаш мислам дека дое Гоце. И јас се погоди дека ремонт имаше у екипа големи, таков им и карактерот и мислам дека не е толку дека треба си како диктатор да речем да си капитен или да нон-стоп да ставаш до знаење кај се сите и што значи Вардар, туку поише да сплотуваш да кажем екипата и поише да биде цел не да ги строиш играчиве, туку да им ја олесниш транзицијата на странците, да се осеќаат дека се дома, дека се прифатени, вклучени дел од тимот и ако се осеќаат покомотни, ќе боле перформанс ќе имаат и ако имаат боле перформанс, екипа ќе цута. Така да поише би рекол тоа е задача на капитенот. Дечка ти фалат звезди од типот на Штербик, на Караджич, од типот на Шпанциве, на Канелјас, од типот на еве сега ти е тренер на Чупич, на сакаш звезди, сакаш да играш со звезди у Вардар кој што имаше порано звезди. Дали ми фалат да ги гледам или да не, играм? Да играат со тебе, со Дибиров да научиш нешто, со Дибиров да играш. Например, со такви шампиони кои што имаат освоено малте не се. Пошто сега Тешко прашање, не зашо сега се гради малце на македонски и на странци, но не толку звезди Попорано. како во времето на Самсоненко. Не зашо ти викам тешко прашање, пошто ја пример го ги фатив од тој дел, пример со Стол игра последната година негова, мене беше прва година во Вардар и после 2 години беше како помошник тренер, така да имав од таа лозница што е на играчи, од тој Вардар имав прилика и како да учам и да бидам блиску до некој таков човек, а контрастраната што имам да ти ја кажаме, и добро е што нема такви финанси моментално клубот за таков тип на играчи да играат, пошто тоаш јас немаше да играм во Вардар. Да Нема разбереш. врска тоа. Да знаеш, така да Не, ако тачно. имаше такви финанси, Не, никот многу, не, 95% не сум скромен, ти кажам како е. Не, Дечко, ја така тебе е. би те пуштил да играш. Не можеш да ме пуштиш да играш многу појаки играчи играат Ама мене. зашо човек, не мислиш можеш дека ти мене. Канелја се подобар од тебе? Па Канелјас да игра моја позиција. Па кој беше пикер? Марсенич и Мораеш. Ава е Марсет Србинов. Србино, тоа е. Тоа е. И Мораеш и Бразилецов. И Кај знаете? лоши играчи ли И се? што ти лош ли си? многу си скромен, не. Не сум многу скромен, Не ми сви ово. Може некоја песна од Ливеро Бенто вака да е малце да ја зачиниме. Ој убав муавето, ова енергија во студиото.
Боли срце збори, има само лоти рани и во мене не мире. Луѓе зборат дека јас сум бил на сите страни, верувајте лажеле. Срце полно рани, а во мисливе на сите страни. Меѓу војна и мир сме јас и ти. Не исто како лани, имам се, но не. Родени сме сите сами, навикнавме без тебе. Во февруари лане, во неа сонце не гре. Во февруари лане, во неа сонце не гре. Мене веќе нема ништо да ме скрши, ништо веќе нема, не. А љубовта со сила не се држи, окови челични не исто како лани, имам се, но не. Родени сме сите сами, навикнавме без тебе. Во февруари лане, во неа сонце не гре. Во февруари лане, во неа сонце не гре. Не исто како лани, не исто како лани. Февруари лане, во неа сонце не гре. Во февруари лане, во неа сонце не гре. Се враќаме нас во студио после авторската песна на Ливеро Бенд, се исто како лани. Интересна песна која дефинитивно одзонува и уште многу години ќе се слуша на македонската музичка сцена. И сега имаме нова рубрика, нова игра во вечер по 8 со Миро Кацаров на Алфа телевизија. Видите ги моите модели од Max Models, колку се убави. Дали може? Дајте една аплауз за Max Model! Модната агенција која што е дел и која што се работува со вечер по 8 на Алфа телевизија, а видете ја Натали Грубовиќ, Ала Иван Јованов. Имаме великденска кампања Игра и забавувај се, затоа што секој ден е мега ден од 20 март до 13 април. Мегавин бонуси, добивки и изненадување. Среќата на еден клик. Дали може сега да почнеме од Илчо? Илчо, ти кажуваш сега и после кажуваш стоп да видиме дали ќе добиеш капа, шал, чало, ранец од Мегавин. Старт! Чалор му се падна. Каде чалорот, дали може чалор да повелете нашите модели од Max Models, да не се навредиш, добро кажав, модели од Max. Се извинувам јас. Да. Дали може? Да, може. Не фала ти. Не користам чадор јас. Сакаш чадор? Дома ќе го татко ти кој ќе врне, ќе си. Татко ми дај, ќе му го дам. А не, озбилно, што? Дебе, Радо, ране си треба. Мечка, Наместим. дали си спремен? Ајде. Оверсайз. Дај го. Мегавин. Црн, многу е убав. Ајде, може. Ајде, може. Дај! Што? Да не знаеш чадор. Ипак е дуксер. Да. Повели. Старт. Што сакаш да добиеш? Па шал и капа може. А, шал и капа. Добро, иде пролет, ти треба шал и капа.
Немој бе. Браво! Мала серија. Шали капа Мала Мегавин, серија, среќате на поводи, еден клик megavin.mk, единствената онлайн и легитимна платформа за игри на среќа. Шали капа, да, убаво е времето, надвор ладничко. Тама ни иде нова година. Нека те срекне новата Jingle bells, бе, година брат. и божикните празници. Убаво е. Не, само ме занимаше. Това е за викендица онаква. Абе, ки си расипеш фризурата. Не, бе, Од тие добро. джигри. Не се расипува. Најболи пролети. Игрица брзи одговори, може тере ги одговорите без размислување. Ти си пари или кредибилитет? Кредибилитет. Инстаграм или сцена? Не го сваќам ова. Дали си популарен на Инстаграм или дали си На популарен сцена, на твојата сцена? на сцена. До љубов или слобода? Не ги Љубов. одговоре по дефолт, пошто Љубов, се љубов. двосмислени. Љубов. Љубов. А ако немаш слобода, ако си у затвор? Па добро, љубов на далечина ќе биде. Добро. Платонска. Контрола или хаос? Па јас сум контрол фрик, контрола. Милан Лазаревски. Што е потешко, да победиш или да останеш стабилен после победа? Да победиш. Дали некој си играл повреден, па си се покајал? Да, многу пати. Многу пати. Имаш ли момент кога си сака да избегаш од се, па и на крајот да кажеш сакам да избегнам нова утакмица? Да, не само утакмица, него и од спортот. Да? Што? Си има секакви Ако моменти се повреди турбулентни. сега? Мислиш дека ќе се вратиш подобро до... Убеден бев. Да? Да. За многу помали ситуации. Што правеше година дена? Па не година 5 месеци, 6 месеци, Толку бе, ама по мене ми се учи на това. али ништо рехабилитација и дома, толку. Дома? Ништо друго. Ништо друго? Ништо друго. Не ни бев у провод ниеднаш. Си дал збор. И не Така? пиев, ништо. А те контролираат од тој клуб или? Па мислам, доволно сум зрел да... Да, мис- да. се А со сам- храната? Со храната Ти си се имам love-hate relationship. Некојаш си ја сакаме птен, некојаш име да име доведуваат у ред од клуб. Добро, опиши ме на тој надпревар како да е филм без резултат, само чувство, на пример, некој... Сцена од филм? Да. Equalizer. Ако треба да избереш една сцена што дефинира која е? Последната битка од Последниот самурај. А кој звук ти останал најсилно во глава после голем меч, на пример дербито со Пелестер? Што ти останало најмногу во глава? Што е тоа кога влагаш у кола, кога влагаш у автобус некаде дома, кога влагаш со обликувано, нешто ти одзвоно освен навијачите? Некој совет од Чупич, некој совет од Хорикан, нешто од Голманов? Не е звук, туку е момент кај што не направивме никаква реакција после победата, туку како и секоја друга победа. Културно се поздравивме публика, измевме во собликолна бекс да правиме некој ексцес. Мислам дека тоа беше нешто што би го изведел. Јуце, кога последен пат И си ја. имаш почувствувано како почетник? Како на историја ова. А? Ајде тројцата одеднаш испрашувај. Кога последен пат си имаш почувствувано како почетник на сцена? Секој пат. Стварно? Да, секој пат. Имаш некоја таква позитивна, абе тремаџија си не? Да, до даска. Да, секој пат. Добро, колку од вас има во вашите песни? Па се надевам по пола барем дека има нешто од тоа. Се што се пее, се го имате проживеано, се е дел од вашиот карактер, од Па вашиот или е живот? нешто што е... Или има некоја импровизација? Има нешто што сме го чуле и што сме сакале да го испееме за некој друг. Борис, ако треба да украдете еден стил од друг артист, од кого би бил? Пази ова зеба. Ај од Битлси. Браво, дајте еден аплауз. Браво! Ако е запеам не стои доне донке, ќе продолжиш. Не стои доне донке, не гледај ме. Не стои до не донке, па Од гледање донке ај. не знам. Да, така. Од гледање донке фајде нема. Дај дуни дуни дуни, дај дуни дуни дуни, дај дуни дуни дуни, фајде нема. Дај дуни дуни дуни, дај дуни дуни дуни, дај дуни дуни, фајде нема. Мечка, имаш некоја песна што сакаш да ти ја пеете, онака те носе некоја навијачка? Навијачка? Да. Не, него ние Која? па ја ги пуштам, иначе народни песни им пуштам на странција пред вакво. Ајде. Не, ја не пеам сигурно. Не, кажи која, ние да онака ти викаше на тоа на Се посврши сервис Донка.
од Тоше Проевски, ама има и маестор, мислам дека имаат препев иностранци и ги пукам само со македонски народи пред утакмици. А што некне збореше, што пееше кога ги победивте? Нел Калител, кој беше? Не бедно со она, како се викаш со... Со мегафон? Да. Тоа се навијачки на комити песни. Која? Во градот Скопје има само еден клуб. Гордоста на градот Вардар, никој друг. Во победа и бораз, ние тука сме, до други грб ви вртат, ние ви пееме. За комити, але. И ја сакам навијачко да ми ја направиш. Не можам Што? сега. Не можам сега, друг драшо тоа после победа, вака сега сум смирени од свега што зборевме од преска. Добро. Дој маца сега тука. Од секој дојди маца, дојди. Немој Од сега. не пееме ништо. Немој. Од секој не, стани ништо. Ај. Од секој што сакал, Бога. Не пееме се секој. Дојди. Од секој што сум сакал, сега вака. Застани тука. Сега барам топка. Чекај бе, гледај го, види го сега. Добро, шо прави? Да види, пошто се мислам дека сум физички спремен. Ти си напаѓач, што сум ја? Не бе, јас сум Ти си шо си? пикер. А јас што сум? Одбрана? Одбрана играш. Океј, добро. Ајде. И сега овака ли ја држам? Вака можам да ти правам цело време. Добро можеш да ми преш. А ти кај ме држиш? Ја вака те држам. И ја тука фаќам топката. Така? Добро и? И можам? Шо направи, човек? Полека. И паролинг? Не сум унутра, полека што направи. Не, ама добар ли сум? Одлично го направи. Не, жими мајка. Тебе. Ај уште еднаш. Јако ми е. Ај уште еднаш Чекај, до, стој, чек, дај. Ајде. Чекај, сега примам Стој, топка. бате. Добро. Ајде примаш тоа. Клекни. Вакам? Боше, Клекни. Вака? Клекни, да, клекни. Ама зошто да клекнам, Е, па топката е сега. овде. Кога ќе патиш топката, клекнуваш. Финт. Финта. додека, вака? Да, Е. таву, го И примаш. сега добро. чекам. Така, А со оваа рака може да се гурам со тебе. Можеш. Спушти се, кога ќе примиш, више ја прими топката. Добро, и сега? Спушти се. И трни преку десно нога на кај твој десно врти се, ајде. Деснова. Така, И пуцам. Ами јако ви кажувам, гледам. Ти рука не А? го прелоши. Абе, те гледам. Ај сега ти. Не можам. Не, да видам јас дали... Така го тебе не можам. Чекај, Не можам. Чекај, шо, не можам. Кај си? Чекај бе, добро, окей, напиши се. Шо Па правиш? те вака те држам, Не јас. можеш вака, па вака сигурно можеш да ме држиш со раце прво. Фака, треба ме фатиш во раце, така. Прима ќе се наместам така, така. Ама нога вака можам? Да, можеш така, виж. Кај примам, ја примам? Да. И вака примам. Ќе ми стигне раката. Не, како не, нечко лесно беше. Ако лажам да не мрднам. Цел живот сакав да се видам со него, да ми го покаже ова, затоа што многу ги сакам пикерите, човек. Се мислам спремен физички и кога ги гледам знам дека тоа е маж, бе. Да бе, дека сакаш да јадеш, па затоа ги сакам пикери, бе. Кажи пошто тоа е сега. Кажи Јас си каде не искрено. се љути, бе, ги сакам пикерите, брат, кој го кажа ова? Време е за девојките од Max Models, најдобрата модна агенција, дајте! Имаме прашања од Инстаграм или некои прашања кои што нашите девојки од Max Models ги спремија само за вас. Може пукај. Директно, без цензура и провокативно. Директно без цензура би започнале со дупер. Уф. Првото прашање е дали ви е полесно сега да создавате музика откако сте се стекнале со популарност во споредба од самите почетоци? Сега е полесно, ама не ради популарноста, ради искуството. Добро, држи вода, да. И дали некогаш сте се почувствувале погрешно разбрани од публиката? Да. Кога и каде? Војна песната. Која Сите беше? мислат за војна. Па тоа. Дека Да, сите мислат за војна, дека ама А што ви текна па за војна? глупости. Ама 20 години имавме тоа. Добро, што одговарате, ама на време. Бе. Во време кога се е брзо и површно, дали е тешко да се остане длабок и автентичен? Ајде што ти овие. Не знам дали е. Ја мислам дека до карактерот у принцип. Мислам дека е исто тешко. Добро. И дали мислите дека тишината ви е потребна за да создавате? Дали таа ве инспирира или всушност во хаосот повеќе знаете да И создавате? двете, валјда. Треба да има доволно и тишина и доволно и хаос за да имаш притисок и да продолжиш да тераш. За ова знаеш.
Дово знаеш, ама ја мислам дека со оваа фризура ти цел живот ќе беше автентичен. Така, да. Тоа беше твое прашање? Ви благодариме. Продолжуваме со Милан. Кога е најтешко да си замени капитен? Кога губите или кога сите очекуваат дека ќе победите? Кога сите очекуваат дека ќе победите, дефинитивно. Тоа беше поголем притисок. Не само неспоредливо, тоа беше до сега во мојата кариера најголемата утакмица ја изгубив. Тоа беше на 7 јуни минатата година и уште ја немам преболено и стварно пошто не баре сите рачуна дека ќе бидеме шампиони прошлата сезона и се случи тоа што се случи. Ја лично тоа многу тешко поднесов и доста време од дома не бев искочен и не ми се... Стварно? Да. Повели. Што е нешто што фановите на Вардар никогаш нема да го видат, а е најтешкиот дел од вашата реалност? Браво. Многу добро прашање, многу добро, тешко прашање. Ауф. Така Што? Колку принцип влага у целата наша припрема, самата помисла да се презентираме добро и дека да покажеме дека не изневеруваме поддршката од публиката и дека они тоа што ни даваат и поддршка ги трошат и своето време и своите финансии за да се појават и да ни дадат поддршка нас во сала, дека нас премногу ни значи и дека уште поголема одговорност и спаѓа во целата припрема за ние се презентираме што може подобро, пак ќе кажам да не ми изневериме нивната поддршка пошто на вистина тоа некојаш е невкусно за мене како играч. Ама дипломатски го одговори во мечка, ја не те разбрав. Нема везе, дома ќе ги се гледам. Ќе гледаш уште еднаш ќе текне. ќе разбрам. Да. Жими се. Кога ќе се пензионираш, што сакаш прво да речат луѓето кога ќе го слушнат твоето име? Мечка капитене. Многу би е повитно некако дека не како играч, мислам окей, дека сум бил добар играч, ама и дека сум бил добар спортист во смисла на зборот, дека сум бил за колегите стално, дека сум бил за фановите присутен и дека сум бил као пример од тој аспект, не толку многу као за самите вештини кој играч. Браво. И каков совет би си дал на самиот себе си пред првиот тренинг во Вардар од денешна перспектива гледана? Не се земе толку при срце. Мислам дека тоа уште си го зборам и уште го немам прифатено, така да може пред пензија ќе ми влезе во главата. Благодарам. Благодариме. Да, ви благодариме вам. Дали може по некој поклон на нашите гости, од нашите спонзори, да, повелете. Моделите од Макс Моделски, ми се налутав нешто да го кажам. Да, земи пари нашите генерални и најсакани поддржувачи, секогаш со нова промоција. Најнова понуда од земјипари.мк, потрошувачки кредит од 6 до 160.000 македонски денари со грејс период до 60 дена. Најнова понуда од Земи пари е наменета за клиенти кои имаат потреба сигурно, брзо и флексибилно финансиско решение. Црво експрес токму така. Тие се нашите поддржувачи кои се верни на македонската музика, македонските емисии, секојаш викаат да вози се со стил, вози се со Црво експрес или со газата на Црво, кој што за кратко време доаѓа во студиото со некоја нова фора и со некоја нова понуда за патување. Нашите спонзори Аджико, имате великденски подароци, да. Може во Белиот да си го земам. Може, Home Center Аджико има се за вашиот дом и вашата градина, пријатели на вашето домаќинство. Овие зајчиња се за Великден. Ете, гледате и нашето студио наменето или направено великденски. Ова е тука великденските може да се празници. стои. Да, Фантазија. Ако бе да не бе се гледа. Ќе му правиме проблеми сега. Гледаш што се убави. Да, ги има во Аджико, Аджико се наоѓа во Скопје, во Гевгелија, Скопје Рамстор, Мол Гевгелија, Штип и Куманово. Петроил, дами и господа, се на едно место, брзо, лесно и без стрес. Бидејќи моментално сега со Сейф сите некако сме стресени, сите сме под притисок, дали сме регистрирани, дали не и така натаму. Бедливо најповолен технички преглед, брокер кој брзо лесно ќе ви понуди осигурување за вас и вашето возило. Имате поклон. А што е поклонот? Сега кој што ќе регистрира кола во Петроил, во Скопско Новосело, го следува подарок Автовелт. Моите спонзори. Викаат не верува, баба го возела, дедо го гаражила и така натаму, малку километри. Автовелт дефинитивно се најдобрите или најголемиот плац за убави, за чувани возила. Гарантира одлични и сигурни возила. Најважно или најбитно е гаранција, а и ти нуди плюс замена. Старо за ново, ако немаш доволно пари, ќе ти обезбедат рати и лизинг. Морам да напоменам и нашите спонзори Игротека Томи, сакаш родене го ги се памети. Ова е за сите кои што има дечења и за бабите и дедовците внучења. Томи спојуваат играта, забавата и елегантниот амбиент за совршена прослава.
Нема мали големи во Томи. Томи има и кафе бар, а бога ми има игротека. Така да Томи се наоѓа во кисела вода. А да, кога телото и умот барат вистинска пауза, дозволете си го најдоброто Magnesium Medical and Spa. Термо минерални бањи богати со магнезиум, сауни, базени, турски јелам и така натаму. Ресторант Цезарица, дами и господа, се наоѓа во Илинден. Ако сакате малце да... Да, ја и ти бевме, така, убаво си поминавме, гледа како климаш. Да. Цезарица Илинден, одлична храна, одличен амбиент, одлични журки петок и сабота, надвор од Скопскиот метеж. Оптика Визус, секојаш. Гес, Dolce Gabbana, Armani, Барнер и се тоа што јас го носам. Исто така Фокабо се грижи за мене. И Аморе Мио лакшари бенд во Гевгелија Мол. Дефинитивно најдобрите лакшари, тоест Dolce Gabbana, Gucci, Las Palmas, ако не се лажам, Versace, гардероба по аутлет цени. Дами и господа, дали може со една песна пред да ги поздравиме гостите со Црво Експрес? Илјада имала, илјада една намера во мене заљубена, а јас уште ништо не знам. Илјада имала, илјада една намера по мене полудена, а јас мислев дека те знам. Пред неја сум стаписан, Боже како магев сан, ама ки покажам се што треба ке докажам. Во неја цел град гледа, неја ништо не ја допира. За неја се ке сторат само да ја добијат. Илјада имала, илјада една намера во мене заљубена, а јас уште ништо не знам. Илјада имала, илјада една намера по мене полудена, а јас мислев дека те знам. Пред неја сум стаписан, Боже како магев сан, ама ки покажам се што треба ке докажам. Во неја цел град гледа, неја ништо не ја допира. За неја се ке сторат само да ја добијат. Илјада имала, илјада една намера во мене заљубена, а јас уште ништо не знам. Илјада имала, илјада една намера по мене полудена, а јас мислев дека те знам. Илјада имала, илјада една намера во мене заљубена, а јас уште ништо не знам. Илјада имала, илјада една намера по мене полудена, а јас мислев дека те знам. Дами и господа, драги гледачи, јас ја користам приликава да го викнеме газдата на Црво Експрес. Дами и господа, дојди тука, ајде! Buonasera. Buonasera. Јас си домаќин во Италија, добро вечер. Си дојдеш од Италија? Добро вечер, добро вечер. Што имаше во Италија, кажи? Абе ти, робот или човек си? Робот или човек? Човек сум, човек сум. Затоа што ми кажаа дека жена ти на Далинско те возила. Еја. Види мечка! Види човек кој ги сожени на стари години,
Значи веќе викаат нели вашата последна шанса. Добро. Ја мојата шанса си ја фатив на 30 години и после нормално ќе дозволува жена да те оди на Делинско. 38 рече. На 30, да брат. Да, озбилно 37 ма пред свадба. Значи јас како Здравко Работи или човек си кој што викам. човек, како Здравко Чолич кој живее живот, не ме гледај од чо. Да. 38. Да. Море бага. Све живо иде all inclusive и на крајот се женеш и викаш до тука е работата. Ја ќе душа ли? Дај, окей. Дај да видиш Црво Експерт, дај плико, дај. Кој има мечка? Има нешто, има понуда некоја. Де видиш што понуда има? Ајде да видиме што. Дами и господа, Црво Експрес ви нуди 1 мај во Венеција ексклузивно патување Верона, Сирмионе и Лаго ди Гарда од 34.2026 до 4.5.2026. 2 ноќевања со појадокс, специјална полна 125 евра. Слободно да контактирате Црво Експрес, најдобрата компанија која што гарантира најдобар провоз. Дупер Милан Лазаревски. Да бидам искрен дека одамна сум немал вака опуштена емисија со интересни разговори, шали, си го менувавме место, си пеевме песни, криво ми е само што Дупер не ги спеа моите песни, но нареден пат, затоа што дефинитивно имате песни кои што мене ми се милени, ова го кажувам јавно. Ти благодарам. Да, Охрид да биде само оскошна даска. Дај Боже. И ќе биде. Борис Рајковски и Јана Седански да бидат мала за вас, или мали сали. Очекувам наредните години буквално го заслужувате местото на македонската музичка сцена, бидејќи сте разновидни, бидејќи сте уникатни, автентични и тоа што го работи, тоа што го прави, тоа што го свирите е нешто што навистина му фали. И фали на македонската сцена, да сте уште многу години вакви како што сте и да имате да знаете дека цело време ќе имате мојата поддршка. Фала ти многу. Милан Лазаревски, како кажав преска и пак ќе повторам дека јас не мислам дека тие биле подобри од тебе, ти моментално си најдобар од тоа што го работиш. Играш за мојот омилен клуб, иако битолчани имаат право сега и да ме хейтат, но јас најавам за Вардар. Сум роден во Штип, живеам во Скопје со години и имам право и демократско право да најавам за кој сакам. Најавам за вас, игра за срце, ки игра срце за Македонија, едноставно ти си иднината на македонскиот ракоме, ти ако не си млад, но дефинитивно мислам дека како затоа ве собрав, не случајно, види, уопшто не сум глуп, може да сватите, не случајно сватив и направив приказна со луѓе кои се во пикот, ти во спорот, они во музиката. Така да моментално сте популарни, успешни, ти со надпревари, они со песни, уште многу години, да терате вака. Затоа што дефинитивно го заслужувате тоа. Вам, драги мои, ви благодарам што бевте на вистинската телевизија, на Алфа телевизија. Јас сум вашиот домаќин Миро Кацаров. Алфа секогаш е најдоброто место. Останете со Алфа бидејќи следува вечерното шоу со Богдан Иливеска, претходно и дневникот на Алфа, кој што дефинитивно е еден од најдобрите во Македонија. Голем поздрав и до моите Либеро бенд, кои што несомнено се најдобрите во Македонија, и голем поздрав до Max Models, модната агенција кои што се најдобри. Некако ние сме најдобри и буквално тимот што победува не се менува. Фокаба кој секогаш се грижи за мене, денеска не, бидејќи денеска сум малце нели по-урбан, но морам да ги поздравам и моите девојки од Промо Италија кои што се грижат за мене, да изгледам вака младолик, иако имам 40 години. Ве поздравам до следно видување. Чао.